ГС1 Македонија, која помага и во нестопанскиот и во стопанскиот сектор. Зошто тоа го потенцирам? Бидејќи во нестопанскиот сектор имаме голем пробив на имплементација на GS1 стандардите во здравството, што е пофалено и од меѓународната организација, бидејќи во болницата Филип Втори пред две години за прв пат е воведен стандарди. Пред се, во далечната 73-та година се креирани од светските лидери за да помогнат да дистрибутивниот синџир на трговијата во светот стане поекспедитивен и побрз, затоа што со бар кодот као универзално идентификационен број кој го означува секој артикал, настана револуција во трговијата и во светот. И се рачуна дека првиот бар код кој е имплементиран во Америка на една пакетче на гуми за џвакање, претставува еден голем чекор за човештвото, така да тоа со тек на време низ целиот свет се развива и добива се поголем и поголем значај во бизнисот и во нашите секојдневни животи, затоа што со стандардизирана форма на трговијата, на медицината, секаде каде што се имплементираат стандардите, се подобрува и животот на луѓето, значи се доваѓа до поголема заштита на потрошувачите и до поголема безбедност на пациентите.